почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Како одговорна политичка партија ги исполнуваме ветувањата кои што ги дадовме пред граѓаните. Во програмата „За живот во Македонија“ на парламентарните избори во 2016 година ветивме дека, цитирам: „Во наредните 10 години ќе инвестираме 3 милијарди евра во изградба и рехабилитација на патишта. Уште во првите две години од мандатот ќе вложиме 600 милиони евра во изградба на патишта.“ На само две и пол години од мандатот, владата инвестираше над 800 милиони евра во патната инфраструктура во државата. Ветувањата не само што ги исполнуваме, туку правиме и повеќе од тоа. Се гради насекаде како никогаш досега. Досега изградивме и рехабилитиравме над 500 километри патишта за само две години, додека претходно за цели 11 години од владеењето на ВМРО-ДПМНЕ биле рехабилитирани вкупно 650 километри патишта. Го завршивме автопатот Миладиновци-Штип, кој го наследивме од ВМРО-ДПМНЕ со бројни грешки и недостатоци во изградбата. Го пуштивме во сообраќај и автопатот Демир Капија-Смоквица, исто така наследен со бројни недостатоци. Денес граѓаните се обраќаат по модерни, безбедни и сигурни патишта. Изградбата на автопатот Кичево-Охрид се одвива со предвидената динамика. Ветивме и реализиравме изградба на нови патишта, како и рехабилитација на старите, кои со децении беа заборавени. Интензивно се работи на експресниот пат Штип-Радовиш, кој е со вкупна вредност од 51 милиони евра, од големо значење за преку 170.000 жители од југоисточниот дел од државата, а истовремено придобивки добиваат и околу 12.000 фирми кои дејствуваат во овој дел од државата. Покрај изградбата на експресниот пат го рехабилитиравме и постоечкиот пат од Штип до Радовиш, како и патниот правец Радовиш-Подареш и патот кон Злетово, а во тек се рехабилитација на патот Радовиш-Струмица и реконструкција на патната делница Струмица-Ново Село. Во тек е изработка на проектот за експресен пат Битола-Меджитлија, каде што е планирана и обиколница, и проектот за експресниот пат Струмица-граница со Бугарија. Истовремено се работи на проектите за изградба на автопатите Битола-Прилеп и Гостивар-Кичево, кои се од особено значење за граѓаните кои што се движат во овој дел од државата. Интензивно се работи на уште три експресни патишта: Градско-Дреново, Штип-Кочани, Ранковце-Крива Паланка. Додека ВМРО-ДПМНЕ парите на граѓаните ги трошеше на барок и споменици, ние ги вложуваме во вистински развој на инфраструктурата. Ветивме изградба на железницата, гасификација, нови водоводи и канализации. И тоа го реализираме. Интензивно се работи на изградбата на железничката пруга кон Бугарија, а веќе е завршена железничката пруга од Битола до Кременица. Саниравме и реконструиравме мостови на државните патишта, поставивме нова сигнализација во најголем дел од патната мрежа во земјата. Почитувани, програмската определба на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има за цел да го подобри животот на сите граѓани, што значи и брз и олеснет транспорт, регионално поврзување со соседите и подобрување на економската моќ во државата. Инвестициите во инфраструктурата не застануваат тука. Продолжуваме и понатаму, затоа што резултатите говорат дека сме на правиот пат. Благодарам.